Полемика, второ прашање. Значи, прашањето ми беше за основниот буџет. А планирани капитални расходи, колку што знам, се веќе склучени договори. 93 милиони, реализирани 21 милион. Дупка од 72 милиони, која треба да се провлекува во иднина. Дали, мене ова лично ми личи буквално на градење пред изборни активности и овие 72 милиони претставуваат огромен товар на општината за во иднина. Значи, не зборувам за донациите од државните органи, каде што реализацијата е катастрофална, од 41 милиони 600 илјади денари. Тоа дали се завршени или не завршени проектите, кажува самото дека се градени во последен момент, на 5 минути пред избори. Значи, муабетот ми е пак, 72 милиони ќе се пресликаат во идните буџети или не? Повели, Симона. Доколку некои од овие останат нереализирани во 2020-та, да, ќе се префрлат започнати со превземени јавни набавки и недозавршени. Ќе се префрлат во 2022. Меѓутоа, за дел од нив средствата се обезбедени. Тоа значи дека во моментот систем за водоснабдување на бунарско подрачје Селемли со 5 милиони и 200 учество од Министерство за животна средина и 538 илјади учество, сопствено учество на општина Богданци, се планира на ставка 741 како приход и на ставка 482 како расход. Значи, за овие средства и да се префрлат во наредната година, веќе има обезбедено финансиски средства. Како реплика, Михаил, или два пати не разбра? Ајде, значи, повели, реплика. Да, реплика. Значи, добивме одговор за 5 милиони, не за 72. И убаво рековте дека за дел се обезбедени, а за дел не се. Повели, Симона. Бидејќи грешка бев разбрана, дел обезбедени, а дел необезбедени, тоа значи дека 5 милиони и 200 се учество од Министерство за животна средина, а 538 како необезбедени, кои грешка се протумачи, всушност е сопствено учество на општината и општината во сопствениот буџет си го планира тој приход и расходот за истиот. Не значи дека тие не се обезбедени. Значи, муабетот ми беше не за 5 милиони и 500 илјади денари од општината кои се како учество во овој капитален проект, него за вкупните 72 милиони кои недостасуваат за реализација. Не збориме за 5 милиони, туку за 72 милиони капитални расходи. Дали овие средства автоматски ќе отидат на грб на наредните буџети на општина Богданци? Тоа ми е прашањето и сакам точен одговор со да или не, ако може. Конкретен одговор со да и со не во кварталните извештаи не постои.